Немам намера да ја коментирам одлуката на обвинителството, но сметам дека не се докрај испочитувани процедурите во спроведувањето, порача собраническиот спикер Талат Џафери од Шведска. Во контекст на процедурите кои што се пропишани со Устав и со Деловникот за работа на собранието, сметам дека има дилеми по однос на почитувањето или непочитувањето до крај на соодветната процедура, апропо одредбите од член 64 од Уставот, каде што е стриктно прецизирано кажано дека пратеник не може да се лиши од слобода без одобрение на собранието. И ова одредба после ја прецизира, односно ја процесуира деловникот во деловите од членот 53 до 59 во сите аспекти на спроведувањето на таа одлука на обвинителството. И во тој контекст сметам дека не до крај се испочитувани процедурите во смисла на оно што е обврска взаемна на институциите. Според собраническиот деловник, пратеникот ужива имунитет од денот на верификација на мандатот додека не му биде одземен. Судот денеска побара притвор за сите пратеници осомничени за настаните од 27 април. Според деловникот на собранието од член 53, надлежниот орган кој бара притвор за пратеникот, барањето за одобрување треба да го достави до председателот на собранието, кој пак го препраќа до комисијата за мандатно-имунитетни прашања. Комисијата има рок од 48 часа да одговори на барањето, а одлуката за одземање на имунитетот треба да ја потврди и собранието на седница. Според неофицијални информации, пратеничката во судот се повикала на пратеничкиот имунитет. До овој момент до собранието не е доставено барањето за одобрување на притвор на пратениците. По процедурата тоа што треба да се случи е барањето прво се спроведува до председателот на собранието. Сигурен сум дека имаме начин како и оддалечи на председателот на собранието да одлучи по некоја барање со електронски подпис, со ставање на свој ръчен подпис. Дело од пратениците велат дека очекуваат да има правда за насилството на 27 април. Конечно профункционира правната држава. Се од овој момент натаму е во раците на институциите на системот. Подобно што имаме како информација од социјалните мрежи дека има колеги. До сега потврдено е дека во судот се повикани Крсто Муковски, Жаклина Пешевска, Любен Арнаудов, а се уште нема информација дали полицијата привела уште двајца пратеници по кои трагала по наредба на обвинителството. Сите се осомничени за терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста.